Здраво бациња, како сте и добре дојавте во ново видео. Јас сум углобала човек кој што имам бабулица. Јас углобала сум човек кој што човек стварно имам бабулица. Леко кој е црвено дури. Јас сум углобала човек кој што многу мисли. И тоа мислам стварно непотребни работи. Времето углобала го трошам за мислење непотребни работи. Буквално такви срања. Ако ти кажам немам време, а не работам нека физичка работа, не снимам, не монтирам, тоа значи дека седам и мислам глупости. Односно мислам длабоки мисли. Што се тоа длабоки мисли? Сигурно не се тоа мисли кои што ги мислиш додека се давиш во вода и мислиш. Тоа се мисли кои што ги мислиш и ти создаваат други мисли. И тие мисли ти создаваат прашања. Тие мисли и прашања кои ги сподели со друг и на него му создаваат други мисли и други прашања. И така се создаваат еден куп мисли. Тоа се длабоки мисли. А сега ќе завршиме со длабоките мисли, а уствари ќе почнеме со длабоките мисли. Прва мисла која што ме мачи и е така длабока мисла, ми текна додека бев у парк. Да, у парк. Као седев на клупа и чекав како и цел живот што чекам некого. Не ми текна кога чекав, ама знам дека седев на клупа и чекав некого. И така додека си чекав, се паркираше еден полициски џип таму на страна на паркингот и као го гледам, викам, чека да видиме што е работа. И искача полицаецов, најнормално, мислам, нема тука ништо чудно. Отвара задна врата и од позади искача куче. Ја до тој момент тоа го имав видено само на серии. Тоа ми беше прв пат кога го видов тоа у реален живот. И добро, сега си иде со кучево, значи си го шета кучево, отидува некаде, тргна некаде, оди полицаецов по него кучево. Мислам, парк е, не е само тоа куче, има уште милион кучиња, зашто се знае, народно правило е тоа. Го носиш кучето у парк за да се испосере. Што не е јасно тука? И сега да продолжиме со приказна, кога ми текнала таа длабока мисла. Значи сиде полицаецов, куче ујде по него и сега као по случајност полицаецов тргиња и патот го води кон друго куче, кај што ова нормално обично куче, не полициско куче. И сега си викам, кога ќе се сретнат овие кучиња сигурно ќе се издушкаат, сигурно ќе се мириснат као и сите кучиња. И не бе мамо му не се мирисна. И тоа остае што не се мирисна. Обично куче се тргне на страна. Маме му ебам бе, заради ми кучињава као нас кога ќе видат полициско куче бегаат на страна и се викаат: "Уј да тибам, цајкам." Друга мисла што исто така длабока и што ме мачи, ми се деси онака баш случајно. Мислам, секој дневие ми е тоа. Сидам од дневна за некој детска и се малам во некој ќош. И сега почивам да пцуем тука по азбучен ред. Тоа случајно беше другарчо кај мене на гости, као седи на кревет и ми вика: "Ха, пичка." Си викам: "Маме му ебам бе. Сега се мавнав у ивица. Ајде да речеме дека сум пичка. Ама ако се мавнам сам себе, да речеме си имам бокс и ме боли. Дали тогаш сум силен или сум пичка?" Трето нешто што ме мачи, односно една длабока мисла што ме мачи, ми текна додека пиев пиво. Си седам ја онака со другари, си пиеме пиво сите, освен едно другарче. Он повеќето од времето не пие пиво затоа што во остатокот од времето во кое што пие пиво, он не знае да пие пиво. И затоа поише си пие сок. И сега можам да кажам дека фанта му е поомилен сок. И си викам: "Јас пијам пиво." И тоа често пијам пиво. У пивово има алкохол, што значи дека јас сум до негде алкохоличар. Он пие фанта. Тоа значи дека он е фантастичар? Сега друга работа што исто така ме мачи у животов, една длабока мисла, кратка длабока мисла, ми е кога ќе исплашиш некој, кога му правиш бу и он е ненормален. Ми исплаши до смрт. Тој човек што ќе го исплашиш до смрт, ако го исплашиш до смрт, поише пати. Што му се дешава? И ова ме мачи. Ако бројот 666 е символ на зло, тогаш дали бројот 25.806975 е корен на злото? Друга длабока мисла која што ме мачи ми е, на пример, да речеме дека мајка ти за викенд те тера да чистиш собата. И ти вика: "Еве ти средство за чистење, еве ти крпи." И ти сега, пошто си баца и си несмасен, почнеш да чистиш собава и погрешка го истураш средство за чистење. Дали тогаш уствари правиш неред, пошто е средство за чистење? И ова, последно, значи ветувам, ова е последно и не замарам више. Да речеме дека си научник. И сега си научник за човечкото тело, ама си специализиран само за еден орган, а тој орган е јазикот. И сега ти цел живот проучуваш јазици, знаеш како функционираат, знаеш се за нив, мислам, веш си со јазик и така натаму. И сега доаѓа некој поголем од тебе научник што ти е главен на тебе и ти носи у пакет поише јазици. И тоа јазици се од Кина, од Индија, од Америка, од Русија. Дали ти уствари кога ќе изучуваш тие јазици, изучуваш странски јазици
И тоа беше тоа за ова видео. Се надам дека ви се допадна. Јас се испразнив, си кажав своите мисли кои што ме мачат, своите длабоки мисли кои што ме мачат и сега јеби га, ве мачат и вас. Тоа ми беше поентата. Тоа беше тоа за ова видео. Се надам дека ви се допадна. Немојте да заборавајте да стиснете лайк, шер и сабскрајб и исто така немојте да заборавајте да ме фолоунете на Инстаграмот Стојан. Ставам мим, ставам различни работи и плюс ако сакате нешто да знаете повеќе за мене, стиснете тука. Тоа е тоа, се гледаме, чао.